Алло, Ало, министърка? е, ми въртеше, кажи. Знам, вака за една ситуация в Лухрис, иначе имахме интервенция с тия едни бандити от Ага. тези цане. И сега в момента ми кажуват колеги, е дошла матрешна во от Скопје. Види, они нека документираат, ќе си биде све во ред. Е, така. Та ви сакам да знаете мислам, да не се да, измешат знам, работа. ми се јави Мартин за таа работа. Е, така. Ние да го документираме како што е редот и ќе да направиме како што треба да направиме. Окей. Горе, да вижу са не, само да не ни се измешат работи. Зато. Да, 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 така и треба. Да сме координирани, кога сме така. Координирани, не правиме грешка. Окей, okay, важи. Е, така. Друго нешо по град, мирно? Тековно се, тековно. Добро, има... важи, се слушаме. За ова нема и гајле, ќе си биде во ред. Окей. Okay. Окей, okay. Ајде, поздрав.